Време е на убав вкусен начин да го започнеме ова утринско шоу. Го добивме повикот и едве чекавме да го всушност да го имаме во утринското шоу. Еден фантастичен мајстор, на толку убав, топол, народен и непосреден начин ги приготвува сите состојки. Јас веќе споменав утрово како ги ставаш, ги додаваш. Ми доаѓа да влезам во екран и да речам дај малку да пробаме пред да го сготвиш тоа. Коментиравме со Марко дека тоа е форматот што ние можеби сме сакале од секогаш да го гледаме, да биде наш или нешто во таа насока. Никола Исаиловски, инаку, како рековме, гитаристот на новиот почеток. Видиш, Никола, ние си чуваме... Музика и храна, никаква одат заедно, да. Ке збориме за новиот почеток, ке поздравиме тојата всушност екипа, која што го создаде и ова последно дело. Меѓутоа, овој пат рековме, ке ја свртиме другата страна, твоето друго алтер его, ке споменавме со Цеци или твоето второ јас, во кое што ние сега утрово дознавме, иако те знаеме како гитарист за новиот почеток, искрено не знев дека си по вокација кулинарен кувар, да, и дека надградувањето го имаш всушност на дополнето токму во прекрасната Германија, така што денеска ќе ги раскажеме искуствата. Поздрав до Стефан, поздрав до цела екипа која што работи на Fat Kitchen. Фантастичен модел на кулинарско шоу. Хвала за поканата и баш ми е драго што еве имаме чести да го испромовираме ова шоу. Токму кај вас да си дојде една убава експанзија во следниот период. Така да, фала за поканата. Никола, зашто Fat Kitchen? Да ги наведеме луѓето да веројатно не е тоа, нели? Меѓутоа да. Зашто такво име? Па се мојот надимак е Цацко. Мм. И подоцна стана Fat Цацко. Fit ми го има дадено. Вчера ми спомене и Стефан, да, заборави. И се емисијава некако мислевме име како да се вика и Fat Цацко, Fat Kitchen. Ај симбиоза да направиме од сите тие. Да, се работата беше како се двумевме представа академик нездраво, junk food, Fat Kitchen, меѓутоа со рецепти ќе представиме дека ќе покажеме дека не е тоа целта. Да. Ништо, ќе побараме од старт инсерти заради тоа што се долги или епизодите, меѓутоа чисто да посакате вие да влезете во екранот, во кујната на Никола. Никола, од кога се роди идејава, од кога со оглед на нили твојата по вокација споменавме дека си кулинар. Еве во моментов ги гледаме и инсертите. Ова инаку пофалби за кујната. Пофалби за кујната. Ова е еден убав домашен амбиент, иако мислевме дека сериозно е снимено со куз некаква продукција, меѓутоа ќе се надоврзам и на Цеце дека денес потребен само ентузијазам, добра екипа, добра енергија и ќе имате ваков производ. Так. Вага се емисијата, долго време се крчкаше во мојата глава пред се. Долго време исто така имавме еден обид со Стефан, Райхел, тој е мојот партнер во цела оваа продукција. Имавме обид за ваква шоу, меѓутоа секојдневните обврски, работа не ни дозволи да направиме оваа емисија. Е сега јас имав една година надвор од држава, како што кажа во Германија. И таму имав некако повеќе прилика бидејќи ги немаш сите оние скопски секојдневни обврски. Мозогот ти е малце повеќе на пасање и притисоци. Да, имав малце повеќе време да се фокусирам, да го организирам, да го ставам на хартија како да се организира цел план. Како да го организираме, кој да снима, како да снима кујната, како да се организира. Заминуваш во Германија и си велиш да ја направам концепт и тоа беше велиш една од причините главни за што се враќаш во Македонија. Зато што се враќам, да. Имав понуда да останам во Германија, да работам, меѓутоа веќе го имав направено ова сценарио, да речеме, за емисијава како ќе функционира. И цела таа продукција која што понатаму треба да порасне во со повеќе емисии со све, така да тој еден YouTube канал Pinched кој што ќе расте во цела продукција, меѓутоа YouTube продукција, затоа што веќе телевизијава како да ни замени. Па јас викам, телевизијата си има едни критериуми, етика, норми, правила, меѓутоа денес, пак ќе кажам, со една добра екипа, добра техника и добра опрема, тогаш не ти требаат луѓе над глава да ти се качуваат, раководители или било како со стеги или со мобинг типичен да имаш нели за на твојата работна позиција и да не можеш да направиш еден добар продукт. Сето тоа си го ветуваш на себе во Германија, доаѓаш во Македонија, првата епизода кога првпат отиде? Првин имавме околу месец-два. За подготовка? За подготовка. Првин го баравме станот. Иначе ова е станот каде што живееме, го направивме студио. Ја и Стефан, цимери сме, заедно живееме. Скроз. Место да каде што живееме си работиме, кујната си земавме скроз празен стан, кујната уредивме сами. Значи, земавме столар, му кажавме ова ќе направиш. Што сакате, како сакате, да. И сега, ја склопивме првин кујната, го најдовме станот и потоа почнавме да снимаме. Јас се надевав дека тоа ќе почне за месец дена, меѓутоа почна за два месеци
И тоа е супер. Од кога почнавме со цела оваа организација, така да после 2 месеци од вселувањето се сними, се пушти во етер и еве, функционираме веќе 5 епизоди. Какви се првичните реакции, Никола, од бидејќи факт е дека на интернет работите се некако подостапни за сите, за целата популација, бидејќи можете да ги гледате во било кое време, ако ние пропуштите премиерата еве на телевизија, можеби ќе нема реприза, ама тука можете во секој момент да да се пуштите и да уживате. Какви се првичните коментари, еве, фидбекот од луѓето кои што вака се, јас имам пред се покренувајот почеток еден одреден круг на луѓе, не одреден круг, него поголем круг на луѓе кои што веќе ме знаат и тоа ми беше као првата публика која што у старт закачена. Да. Така да, веќе стартно имавме коментари од пријатели пред се, позитивни, имаше и негативни, кои што сега го се добро дојдени, затоа што сепак работиме двајца сами. Абсолютно. И добро дојдено е од надвор некој да ти кажа испегла си ја кошулата, или зачешлај се малце, знаеш. Меѓутоа, целта на емисијата е да прикажеме целата домашна атмосфера, да нема не нека сите нас дома убава така дотирано, нашминкано, убава кујнубави тавчиња. Јасно. Така да, целта е да прикажеме целата домашна атмосфера. Мисме си кога што средена фризура, кога... Да. Иако сите го очекуваат, нели тоа... Да. Од било кој од нас дека треба да бидеш во декот ден. Не, тука акцент се става на состојките, на готвењето. И, веројатно, ти си како мене, ја, мака што сум јас лаик, не сум до толку добар во гастрономијата, меѓутоа верувам дека првите петки ти ги дада публиката и тоа те мотивираше да го направиш. Да. Ја, на Фейсбук профилот имаше во старт оно 5 звездички рейтинг направено и тоа од доста луѓе. Да, и од доста луѓе и тоа ми дојде плус како мотивација дека треба да го правам, дека на добар пат сме и треба само да издржиме. Треба само да издржиме и понатаму све своја ќе си дојде и Никола, што најчесто готвиш? Ха, најчесто готвам италијанска кујна, омилена ми е, пица, паста. Али, бидејќи на момент знае да стане досадно, на момент знае да стане досадно и експериментирам. Азиска кујна исто е многу креативна, ти дозволува да си играш со многу вкусови, зачини, така да, не знам, све го. Еве уште една епизода ќе има прилика сега гледачите од колегите од Рижа ќе ја пуштат. Пицата, ако пицата не на баба. Пицата на баба, така е, така и насловот всушност на оваа епизода. Во вчерашните видеа кои што има прилика да ги прегледаме со Цеце, забележав дека даваш почит за секоја кујна и за секој поединство во поединечно, меѓутоа апострофираш и веганство. И го почитуваш бидејќи околу тебе опкружувањето се запознал доста во Германија твои пријатели кои што се вегани. Меѓутоа уште како терминологија. Добро ти е кошулава. Ти се дотера. И да не го менуваш стилот. Сериозно не го менуваш стилот. Ова е симпатично, скажав дека толку си прекрасен за малце смета на камера, ама YouTube не, и го пробиват и тоа е поентата за него. Ако ги погледнеме епизодите и кулинарските шоу на 24 Kitchen, тогаш ќе видиме дека имаш секаков тип на карактер и на плажа се готви со секаков тип на нели атмосфера. Прашањето ми беше дека многу често луѓето кои што нели да речеме не се запознаени премногу со веганството, па и вегетаријанството ги мешаат самите поимени терминологии, меѓутоа има разлика. Веганството едно значи, а вегетаријанството друго. Вегетаријанството е значи не јадеш месо, меѓутоа конзумираш производи од животинско потекло, да речем, млеко, јајца, јогурт, да. А веганството е значи не конзумираш ништо од животинско потекло, све е значи на база на зеленчук, овошје, така да тоа е разликата. Е сега јас во мојот јас бев и 5 години вегетаријанец. Да, меѓутоа ова што го правам готвењево и живењето во Македонија бидејќи си одреден со на мирници и веќе ми стана досадно. И сега имав малце тука креативна, да, малце креативна креативен, не знам како да кажам, стоп во цела оваа работа и затоа сепак се одлучив пак да се вратам на месото, меѓутоа гледам да не го преувеличувам, да не го преупотребувам, за тоа да биде еднаш до два пати неделно, да не биде глупости. Колку што е нормално во конзумацијата на луѓето. Никога ќе се служиме, сигурно, јас и ти колку пати имаме гледано, за жал, и односно за среќа ќе кажам интернет просторот ни возможува да погледнеме што се случува со животните широм светот, нели тоа буквално се уште ми е во глава, целата приказни слики се уште ми е во глава и кога го јадам месото, така да го помислуваш сето тоа. Да. Верувам дека од оваа фаза во животот можеби пред 4-5 години еве ќе се сложиш дека не сме ги помислувале тие многу моменти, меѓутоа како созреваме и еволуираме како човештво. Така. Веројатно сериозно може да се трне месото настрана и да живееме без него. Така што ако направиш добар баланс во секој дете. Вака се јас би препорачал на сите кои што ќе се одлучат
да бидат вегани или вегетарианци, да посветат малце повеќе внимание на исхраната, бидејќи сепак сета таа замена која што треба да се направи за протеините, поготово и за железо, треба да се фокусираш малце повеќе на исхраната, да се си речеш во ред, правиме еден чекор, меѓутоа сепак да не си наштетам на здравјето, на самиот себе си. И малце повеќе посветеност, малце повеќе истражување. Некои други додатоци кои што ги имаме на... Так, постојат доста суплементи, меѓутоа не само вештачки, и природни. И природни, да. Може да се фокусираме повеќе на природното и ќе бидеме здрави. Јас знам, познавам многу пријатели, мислам дека и тука биле, кои што се занимаваат и со фитнес, токму така. А се вегани и се вегани. И изгледаат како кој ќе го видиш како фрижидер како од тебе, нели, бидејќи а мислиш дека дечко пука по 300 грама, 300 кило стек на ден, така. А нема врска, јаде не знам, спанаќ, леблебија и такви работи. Така да. Никола, верувам дека за најголемата популација, најшироката, најпознат кулинар е Джейми Оливер. Меѓутоа има низа други кои што се можеби помалку познати, достапни се нели со свој YouTube канали како ти тоа што го правиш по интернет, на интернет просторот и луѓето може да гледаат. Кој е твојот рол модел или човек кулинар, нели според чии идеи, чии, како да кажам, мантри во животот, тебе те водат исто така. Так. Сега, секако, прв кој што доаѓаме во допир со од тие најпознатите Джейми Оливер, рековме, Гордон Ремзи е тука. Гордон Ремзи... Да. Иако е скрос луд, меѓутоа, сета таа дисциплина која што ја пренесува, он ја покажува што треба да имаш во кујната е доволно само тоа да го земеш. Другото све ентертеймент, Америка, Холивуд. Е сега постојат, како што рече на YouTube, доста емисии. Во последно време мене поактуелни ми се Екшен Бронсон. Човекот е рапер, исто така музичар. Не сум слушнал. Да, Екшен Бронсон. Да гледаме. Зирнете го, одличен лик. И има уште еден лик канагианец, Мети Метисон. Со еден другар го гледаме и го следиме на YouTube. И вака кога му ги гледаме емисиите, викаме, брат, да седнеме со овој, ние на кафе, на пиво, кога да се знаеме 100 години, као да ни е најболи другар. Така да. И он е поврзан со музика. И сега он го прави истиот тој чекор што го правам јас. Сега во последно време, на пример. Збориме за раперот Никола, така? Не, за канагианец, за канагианецот, да. Ликот покрај него цело негово друштво се музичари, иде на турнеи, се нив готви. Е сега тој бизнис, да, тој затоа и се пронаоѓам со него и викам дека може да ми биде најдобар другар. Меѓутоа гастрономијата си бара многу, многу фокус. И педантност. Да. И не само тоа, него посветеност и време. Ти ако се посветиш на музика, тоа што сум го правил јас до сега, немаш многу време и затоа не сум имал време да се фокусирам на готвењето. Е сега најдов начин како и музикава и готвењето да ги споиш, барам да имаш време. Да, затоа претходно не сум работел, зашто ако работиш во ресторан, ти мора да си таму 24/7. Колку и да мислиш дека имаш слободни денови, да немаш. Се разбереме, да. Кујната мора да мирисе на тебе. Така. Односно да го дадеш својот дух. Да, е, уште две минути ни велат и имам уште куси прашање само. Во Германија како изгледа, да, како изгледа гастрономската сцена генерално? Што ти се понуди и ако направиш паралела, ако го покажеш, ајде вака сега прстот кон нашиот народ, кон што треба да се поправиме? Чистота во кујната. Значи, тука се служува и да, како да. Чистота во кујната, имав прилика да работам со најсовремена апаратура, со најдобар инвентар во кујната, така да и во едно од најчистите кујни. Најчистите кујни, така да тоа го давам како совет за сите во Македонија во кујните и тоа ми е најголемиот проблем и ќе остане проблем. Верувам дека сите што патуваме не сме сретнале, влезеш во пекара односно за бели пециве или во било кој ресторан има дрескот, меѓутоа сигурно дамата која што те служи, да речеме во пекарата, ти ги фаќа и има еден кој што наплаќа, има друг, значи што... поделени се работите. Ете така, а тука кај нас со истите пари, нели, ти зема лепчето, ти го става, дај, нели, тоа е веќе непријатно, дури нели влегуваш во еден конфликт со сето тоа, така што мора да се задржат тие стандарди. Меѓутоа ти спомена еве прецета ти го постави другото прашање. Ти спомена дека треба да се смени малку именито кај нас, односно да се донесат свежини. Така, е сега и која е мојата поента и на готвење, и на емисијата, светската кујна да ја донесеме во Македонија, меѓутоа да адаптираме на производите што ги имаме тука. Не секогаш сега ние имаме достапности да купиме авокадо асолно како што треба да најдеме замена за авокадо. Така да исто така и со на пример песто кога правиш паста пиньоли ти се 300 денари не ги имаш сега. Да се разбереме. Можеш да ставиш нешто друго место пиньоли. Така да
Адаптација. Адаптација. Можеш сам да си ги направиш. Па, можеш да си ги направиш. Ќе треба време меѓу тоа. Може, јас едно прашање за крај. Многу ми навелат. Мирисот на лукче е афродизијак. Афродизијак. Дали ти влегуваш во таа категорија? Значи, кој е за тебе афродизијакот во Куина? Лук и Магданос. Лук и Магданос. И босилек. И босилек. И маслиново. И маслиново, да. Добро, добро. Лукот, не, види се. Јадење без лук не е јадење. Не, јадење без лук не е. И кога ќе ми каже некој не јадам лук, едноставно постава бариера према мене и дзит, јас со други очи. Не знаеш, не знаеш да уживаш. Не, не, не. Знаеш ли кој ни е првиот аларм на утро од колегите од Телма телевизија, од утринска? Па току знаеме кој ако ја значи вака поминува некој од ходникот и ние знаеме кој денеска кој бил на чорба со бајле, да, си ставал од лукче. Да, добар сенс да усетам и после една ноќ. Тога ми да, може да кажеме за тоа. Никола, многу успешно што натаму. Ќе чекаме да навикнеш. Ќе дојдете гости во емисија. Да, да ти кажам. Дали ќе имаш гости? Има од септември па натаму, ќе почне втора сезона. Супер. Така да концептот ќе се менува константно за да биде интересно, да не биде досадно цело време. Ти дојдеме со кејце или со папучиња, јас се цете многу добро готвам. Мато супер се знаат, па јас не толку добро, меѓутоа имам успешни обеди. Последниве две години добри брускети, рипче, ориче, знае, добро рижото пример, добро прави веќе. Така што ќе направиме заеднички рецепти, ќе посакуваме ова да расте. Па дај Боже еден ден 24 Kitchen да биде можеби и каналот каде што ќе кажеме дека Fat Kitchen и Никола во 18 часот да речеме почнува со своја. Тоа е целта и ви благодарам уште еднаш за поканата. Секое време. Имавме на моја чест да испромовираме емисијата кај вас во утринска програма, така да ви благодарам. Одлично. И слушајте новиот почеток, не забравајте. Само да YouTube каналот? YouTube каналот е Pinch TV. Pinch TV, пишете Kitchen, Fat Kitchen, доволно е за да ви излезе Никола. Instagram, Facebook, subscribe, like. Секаде. Да.